Земјоделците од општина Ново Село цела година чекаат обештетување по ланското мајско невреме од град кој им ги уништи посевите. Најпогодени беа производителите во подбелосечките населени места Колешино, Борисово и Мокриево, каде цели плантажи со бостан, пиперки и овошни насади беа уништени. Лани имах 15 декара бостан. Всичко градот го искаца, и тоа 100%. 80% некој не види, кој де хвана. А вика за штета ништо. Питувах и овах се до тие советници од тие, вика ние се што беме во комисијата, се вика поднесеме. Одгоре вика ни одвраќа дека нема добиено од вас документи. Комисија помина, се на нотар одиме и таму пари даваме, надевајќи се дека ќе платат нешто. До ден денеска нема исплатено. А слушам на тие другите места таму, Прилепско, Битолско, дека фати и имало исплатено. Јас не знам, Струмичко и пред 8 години имаше исто на Струмичко, па, мислам, Новоселска општина што е, па не исплатија ништо, исто од градот го фати. Општинската комисија за проценка на штети од елементарни непогоди при Ново Село констатираше уништени посеви кај 138 лица, а вкупната проценета вредност изнесува околу 41 милион денари. Елаборатот со висината на штетите беше усвоен од Општинскиот совет и тој се наоѓа пред влада. Оттаму соопшти дека комплетна е документацијата и се чека одлука за обештетување согласно утврдената методологија.